Следуваат високи 36 степени во текот на наредните денови, најавуваат метеоролозите. Нашето подрачје се наоѓа под влијание на топла воздушна маса од југ, така што и времето денеска, како и во текот на утрешниот ден, ќе биде сончево и топло. Овие температури може да го шокираат секое тело, бидејќи доаѓаат многу бргу. Големата температурна разлика на човековото здравје може да предизвика шок, затоа што и на човекот му треба еден период на адаптација. Овие нагли промени од 20 степени разлика, 15, 20 степени, секој претставуваат шок и за здравите организми, камоли за хронични болните. Во вакви прилики најризични се следниве категории на лица. Ризични се срцевите заболувања, шеќерашите, белодробните заболувања, невролошките заболувања исто така спаѓаат во таа најризична група. Правила медицината не познава, па оттука и апелот за превентивната заштита. Треба да се избегнува излегување на овие високи температури надвор, освен ако се мора, и ако се мора тоа да биде што пократко, често да се оде во сенка и да се консумираат големи количини течности. Според метеоролозите, овие температури ќе се задржат во наредните неколку дена, пошто повторно ќе се врати температурниот просек.